Веќе шеста година паралелно со владењето на СДСМ и ДУИ неуспешни се обидите на движењето антикоцкање да ги убеди властите да се промени законот и игрите на среќа да бидат неколку километри надвор од населено место, сметајќи дека на тој начин ќе се намали негативното влијание на таквите активности. Но тие велат дека проблемот не е во нив, туку во властите кои не го почитуваат она што го ветиле. Наместо да донесат закон кој што го ветиле, овие две партии предлогот го оставиле во лавиринтите на собранието. Бараме од нив да дадат максимумот и да стоят на тоа што сме се договориле. Фактички, во времето кога требаше да се донесе законот, не успеа во случај бидејќи немаше кворум, а бевме многу близко до донесување на законот, меѓутоа изгледа дека почнуваме од почеток. Додека властите ветуваат и не исполнуваат, според Сдруженијето Антикоцкање, ситуацијата станува се поалармантна. Според нив, се случува непишаното правило во сиромашна држава, поголем да биде бројот на казина и обложувалници наместо да има повеќе фабрики. На почеток ми е кога почнавме да действуваме како движење антикоцкање, имаше околу 30 казина и над 140 обложувалници. Меѓутоа, жалосно е што од ден на ден тие објекти се од секој ден се повиши и повиши ги има. И за жал и тие објекти се отварат и пред наши куќи. И граѓаните на Тетово сметаат дека премногу има обложување и коцкање, а овој феномен не носи ништо добро на ова општество. Не е на добро, сигурно дека не е на добро, меѓутоа многу работи искривени, така и ова. Не би рекол дека нема решение, може би решението е као на други места каде што мислам дека се лоцирани на перифериите од градот, во светот секаде постојат, меѓутоа дека се премногу е факт, не може да не радува податокот. Има коцкарници нормално за сваки град. Овде има превише стварно има. Има. Сега ја зошто нема има познат. Има пари или има сиромаштија? Будалаштија има. Не пар, ни паре, ни богатство, ништа нема. Будалаштија има. Што да ти кажам? Тоа е. Луѓе има паре, едни има, едни нема. Тие што има се коцка. Од друга страна, собствениците на обложувалници велат дека речиси 8000 луѓе ќе останат без работа, ако државата забрани да има игри на среќа на одредени места. Скорешна анализа покажа дека само за една година во Македонија се дадени милиарда евра на коцкање.